Замрзливоста наспроти работливоста. Душата на мрзливиот посакува, но напразно, а душата на работливиот ќе се насити. Книга Соломонови изреки, 13-та глава, 4-ти стих. Желбите сами по себе не се доволни ако не се пропратени со труд и истрајност. Мрзливиот човек често сонува за разни успеси и изобилија, но без напор неговите копнежи остануваат празни. Наспроти тоа, работливиот вложува време, сила и трпение, па затоа и ги жнее плодовите од својот труд. Животот бара одговорност и постојаност, а не само пасивна надеж без дело. Вистинското исполнување на замислите и целите доаѓа преку посветена работа, а не преку таложење на празни и безлични желби. Душата на мрзливиот посакува, но напразно, а душата на работливиот ќе се насити. Книга Соломонови изреки, 13-та глава, 4-ти стих.